ова се настаните на денот. Пристигна првиот лет од Амстердам. Граѓаните се изјаснија за полициското работење. Државата ќе ги субвенционира набавките за ѓубрива и трактори. Мониторинг на православното културно наследство. Започна асфалтирањето на трите краци на улицата Даме Груев. За најавените и за останатите актуелни денешни настани, ќе ве информираме во дневникот кој започнува повременската прогноза. Останете со нас. Мокри денес, времето умерено облачно и нестабилно. Услови за локални врнежи од дожд и пониски температури со максимална дневна до 20 степени Целзиусови во текот на ноќта кон четврток ќе биде ведро и посвежо. Во четврток на југоисточна и источна Европа сончево време со локална облачност, но и со пониски температури под повеќе годишниот просек за овој период од годината. Сончево и многу топло време во западна и југозападна Европа, а локално во централна и северна Европа услови за локални врнежи од дожд. Утре на Балканскиот полуостров времето сончево и свежо. Температурите под повеќе годишниот просек за овој период од годината. Потопло се очекува на крајниот север. Максималните температури на Балканскиот полуостров од 18 до 27 степени Целзиусови. Во Македонија во четврток свежо утро со пат на утринските температури кои ќе се под повеќе годишниот просек за овој период од годината. Ќе бидат во интервал од 0 до 10 степени. Ново текот на денот времето сончево и потопло со благ пораст на дневните температури и засилен североисточен и северозападен ветер. Максималните дневни температури во Македонија утре 19 до 28 степени Целзиусово. Во Охрид во четврток свежо утро. Во текот на денот сончево, ветровито и свежо време со засилен североисточен ветер, минималната 6, дневната 21 степен. Во петок и сабота сончево и топло време, дневна температура 24, односно 27 степени. Во недела претежно сончево време со локална облачност, а попладне со зголемување на облачноста. Минимални услови за локални врнежи од дожд. Утринската 12, дневната во Охрид 24 степени Целзиусови. Како да го искористам слободното време за дополнителна заработка? Каде да најдам работник при зголемен обем на работа? Хотам го има решението. Бидете дел од проектот Платформа за вработување и социјални работи. Ако си невработено лице, студент, ученик постар од 15 години или вработен со согласност од работодавачот, пријави се за дополнителна заработка со платени придонеси и евидентиран стаж. Ако поседувате угостителски објект, изберете работник за краткорочен ангажман за кого проектот ги враќа платените средства за придонеси и персонален данок. Регистрирај се веднаш на hotam.mk. Дисконт Златна капка. Прв избор за сите ваши прослави и семејни веселби. Вршиме дистрибуција на сите видови алкохолни и безалкохолни пијалоци по најповолни цени во Струга и Охрид. Од нашата винска карта одберете вино од реномирани странски и домашни компании. Од богатиот асортиман со над 600 производи, покрај алкохолни и безалкохолни пијалоци можете да се снабдите и со квалитетни чаеви и кафе. Тајната на 5-годишното успешно обстојување е секогаш за доволни клиенти. Дисконт Златна капка. А реди крена рампине? Абе, неам. Знам дека во Кармен рампиве ги имат кренато за цел град. Зашо ќе има тамо? Многу големи настани, многу големи изненадувања. Кога ре? На 20-21 мај. Кармен Бау Центар со голем настан на 20-21 мај и безброј изненадувања.
Оу, дешавка. Ем шо толку много попусти. Јаде ни пијање без пари, да бе, чути не кажме никому. Големи попусти дури до 40% на брендовите како Бекамен, Бош, Диволт, Стенли, Свисхроно, Мараци, Велукс, Графите, Берто и многу други. Не пропуштајте да не посетите. Мојш ре? Ако не мојш, турни го за пивцето. Рампи кренати! Попусти колку сакаш. Јадење, пијање без пари. Ова го има само во Кармен Бау Центар. Појлите на дружба на 20-21 мај. Добар ден. Прво издание на дневникот на ТВМ Телевизија. Пристигна првиот лет од Амстердам. Годинава на брегот на Охридското езеро се очекува да летуваат 7000 холанѓани. За прв пат, организирани гости ќе има и од Англија. На Охридскиот аеродром утрово пристигна првиот лет од Холандија. 155 туристи од Амстердам на 7-дневен одмор дојдоа во Охрид. Холанѓаните се влюбени во Македонија. Некои гледале фотографии од одморот на свои пријатели, други каталози со надписи за нашата земја, додека патувале во некоја друга дестинација, па токму затоа решиле одморот да го минат на брегот на Охридското езеро. Сакаат да се запознаат со богатото културно-историско наследство, да го видат најголемото езеро во Европа, но и да уживаат во македонската традиционална храна. Ова ми е втор пат да летувам во Охрид. Најмногу ми се допаѓаат луѓето. Многу е убаво овде. Многу ми се допаѓа. Одлучивме ова лето да не одиме во Шпанија ниту Грција. Го избравме Охрид. Ни се допаѓа земјата и природата. Првиот чартер лет годинава пристигна порано од лани. Намалените рестрикции и смирувањето на пандемијата се причина за оптимистички најави за летната туристичка сезона. Очекуваме 100 до 150% повеќе холандски туристи да го посетат Охрид и Македонија во лето 2022 година. Во јуни да имаме 3 до 4 чартера неделно, додека во јули и во август 4 до 5 чартери неделно. Очекуваме исто така и други туроператори и други дестинации да го оперираат Охрид. Исто така говорим и за полски, за турски туроператори со чартер летови. Или оваа година ќе имаме за неколку пати зголемен портфолио на дестинации кои што веќе ги имаме туристи во Охрид. За мене сезоната е започната после великденските празници. Веќе и самите можете да се уверите дека имаме кружни патувања од Малезија, некои туристи дури од Индија, потоа традиционалните пазари како што ни се полскиот, турскиот пазар. Се надеваме дека ќе имаме дополнителни кружни патувања од Израел и регионот. Секако Холандија ни е тука како стратешки партнер и уште повеќе се фокусираме во некои други дестинации кои што ќе оперираат веќе од 2022 година, но може да кажам со гордост дека и UK започнува со нивната операција од 15 јуни и очекуваме повеќе 1000 туристи од Британија. За прв пат во историјата година во организирани туристи ке има и од Англија. Туи Холандија се очекува да донесе околу 7000 гости, додека од Велика Британија околу 2000 гости. Во нашиот град и во држава ке имаме гости од Туи United Kingdom, кои што се најавени да почнат со доаѓање од 16 јуни, два пати неделно со авионот на Wizz Air, каде што имаат закупено, значи Туи United Kingdom има закупено 80 седишта во нивниот авион, и тоа ќе биде за прв пат во историјата на нашата држава да имаме организирано гости од Велика Британија. Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот ќе продолжи со субвенционирање на странските туроператори за привлекување на што поголем број странски
туристи. Според јаневскиот туризм од годинава се очекуваат 2,5 милиони ноќевања и над 400 милиони евра директен прилив во домашната економија, со што туристичкиот сектор забрзавно закрепнува во постковид пандемијата. Граѓаните преку анкета се изјаснија за полициското работење. Од југозападниот регион и на државно ниво имаат слични ставови за полициската транспарентност, отчетност и отвореност при носењето одлуки. Препораките ќе бидат проследени до ресорните министерства и до општините за да се зајакне меѓусебната доверба. Граѓаните имаат слични ставови за работата на полицијата на државно ниво и во југозападниот регион. Тоа го покажуваат презентираните резултати од спроведената анкета за полициската транспарентност, отчетност и отвореност при носење одлуки. Анкетното истражување, реализирано од страна на Центарот за европски стратегии Евротинк, информира истражувачот Александар Стојановски од Евротинк. Граѓаните од југозападниот регион и на национално ниво се изјасниле за довербата, професионалноста, отчетноста, ефикасноста и заштитата на полицијата. Се забележуваат помали процентуални одстапувања во перцепцијата. Така, во однос на довербата кон полицијата, позитивно се изјасниле 30% од граѓаните на локално ниво, во споредба со 25% на национално ниво, споделува Стојановски за дел од анкетните резултати по истражуваните области. Доколку им е загрозена безбедноста, полицијата би ги заштитила. Многу слични резултати на ниво на регион со ниво на држава, 43% на ниво на држава, 41,2% на ниво на регион не сметаа дека ќе бидат заштитени. Оние што сметаа дека ќе бидат заштитени, отприлика половина од граѓаните на ниво на држава, 51% смета дека ќе бидат заштитени, а 48-49% на ниво на регион смета дека ќе бидат заштитени. Со представници од локалните самоуправи од Охрид, Струга и Македонски Брод, Севера Охрид и граѓанските здруженија се дискутираа резултатите од истражувањето од проектот кон транспарентност, отчетност и инклузија на полицијата во Македонија. Се анализираа состојбите и перцепцијата кај граѓаните во врска со полициското работење. Ова е шестата локална дискусија од проектот кој започнала се спроведува во јули минатата година и заврши во декември, информира Стојановски. Самиот проект има за цел да поработи на зајакнување на довербата помеѓу граѓаните и полицијата преку промовирање на концептот полиција во заедницата, со што се подобрува, односно се овозможува и се подобрува меѓусебна соработка и комуникација помеѓу граѓаните и полицијата како јавен сервис. Има за цел да допринесе кон подобрување на јавното мислење и разбирање на јавноста во однос на компоненти на полициското работење како што се транспарентност, отчетност и отвореноста при носењето на одлуки, во полициското работење. Истражувањето на национално ниво било направено телефонски на 1001 испитаник, а на локално ниво во 9 општини од југозападниот регион 108 испитаници. Препораките од трите истражувани области ќе бидат проследени во ресорните министерства и општините. Започнаа активностите за асфалтирање на трите краци од улицата Даме Груево на селбата Христов Зунов. Предходно овој дел беше партерно уреден и се изведе нова атмосферска канализација. Вкупната должина на асфалтираната и партерно уредена површина изнесува 677 метри. Овој проект се реализира преку соработка со Центарот за развој на Југозападниот Плански регион. Општина Охрид во реализацијата на целосно уредување на трите краци од улицата Даме Груев учествува со околу 10 милиони 470 илјади денари. Државата ќе ги субвенционира набавките за ѓубрива и трактори. За овоштарите е интересна мерката за засадување овошки, лозови и медоносни насади. Земјоделците ќе бидат субвенционирани за садење на три житни култури и сончоглед. Во тек се неколку мерки за помош на производителите на храна. Одгледувачите на три житни култури и сончоглед ќе добијат субвенции од државата. За посевите засеани со сончоглед, пченица, пчинка и јачмен, земјоделците ќе добиваат финансиски средства. Со парична помош ќе им се ублажат последиците од високите производствени трошоци, информира Билјана Ѓорчевска, ВД раководител на Агенцијата за поддршка и промоција на земјоделството. Финансиска поддршка за набавени вештачки ѓубрива, доколку земјоделското стопанство, односно барателот, има набавено вештачко ѓубриво,
во 2021 година и 2022 година до 31 мај може да се пријави во подрачното Министерство за земјоделство, шумарство и водостопанство. Вкупната финансиска поддршка изнесува 4000 денари по хектар за овие култури што ги напоменав. Земјоделците ќе имаат можност со помош на субвенции да набават и трактор, но не и приклучна механизација за обработка на земиштето. За да се искористи оваа мерка која ќе ги олесни трошоците на земјоделското производство, е потребно да се задоволат одредени услови. Меѓу условите се земјоделецо да и поседува 5000 метри квадратни зеленчук на отворено, наведува Ѓорчева за еден од потребните услови. Но барателот треба да поседува најмалку 2 хектари земјоделско земјиште, вкупно од различни култури, може и житарици, и овошни култури. Подигање на нови насади со овошки, лозови насади и медоносна флора е една од поинтересните мерки за субвенционирање на овоштарите од Охридскиот регион. Услов е насадите да се подигнати во период од 1. април 2021 до 2022 година. Поднесувањето на барањето на земјоделците е до 31 мај оваа година. По вчерашното невреме кој го зафати Пештани, екипи на Охридските јавни предпријатија веднаш излегоа на терен. Екипи на јавното предпријатие Охридски комуналец заедно со сите Охридски јавни предпријатија веднаш излегоа на терен и го санираа нередот кој настана од големото невреме кое вчера попладне го погоди Пештани. После расчистувањето на наносите со цистерна на јавното предпријатие Охридски комуналец беше измиен целиот пат, информираат од предпријатието. Председателите на владите на Македонија и Србија, Димитар Ковачевски и Ана Брнабиќ, остварија средба пред почетокот на самитот Македонија 2025. Председателот на владата на Република Македонија, Димитар Ковачевски, истакна дека унапредувањето на односите меѓу двете земји продолжува со посебен акцент на економската соработка. Вкупната вредност на трговската размена меѓу овие две земји од над 1 милиарда долари е јасен знак дека економската соработка треба да продолжи да се унапредува во континуирани B2B средби и бизнис форуми, како и со заедничко вмрежување за настап на трети пазари. Започна самитот Македонија 2025, овој регионален собир, кој секоја година собира повеќе од 250 учесници и служи како платформа за размена на знаења, најнови светски деловни трендови, инвестиции, технолошки иновации, поврзување на организации и инспиративни промени во Југоисточна Европа. Фокусот на годинешното издание на самитот е дигитализацијата и развојот на дигиталните вештини, регионалните и глобалните теми, а српската премиерка Ана Брнабиќ учествуваше на премиерскиот панел «Градење просперитет на иднина улогата на регионалната соработка». Таа потенцираше дека соработката помеѓу Република Србија и Македонија буквално се одвива секојдневно. На повидок веќе е третата заедничка седница на двете влади која дополнително треба да ја продлабочи политичката соработка меѓу двете земји, истакна српската премиерка. Јас уште еднаш сакам да кажам дека се радувам на продолжувањето на развојот на таа меѓусебна соработка меѓу нашите две држави. И на граѓаните на Северна Македонија да им порачам дека и покрај овие тешки времиња кои се предизвик за сите и во светот и во Европа, Србија ќе остане доверлив, стабилен партнер на кој можете да сметате во најтешките времиња, како што докажавме и за време на пандемијата. Премиерот Димитар Ковачевски кажа дека соработката меѓу двете земји оди подлабоко од само политичка за поздравување и економската соработка, посебно големата трговска размена меѓу двете држави која веќе надмина 1 милиарда евра. За истакнување и тоа што минатата година за прв пат Република Северна Македонија има зголемен извоз во Србија и тоа за 40%, а истовремено и Србија го има зголемено својот извоз за 25%. Тоа се должи на исклучително добрите политички односи, меѓутоа и на регионалната соработка, особено истакната преку иницијативата Open Balkan, односно Отворен Балкан, во која што веќе учествуваме нашата држава, Република Србија и Република Албанија. Тоа е практична имплементација на четирите европски слободи за слободно движење на
производи, услуги, луѓе и капитал. На самитот секоја година учествуваат владини представници, компании кои работат во регионот, членови на дипломатскиот кор и меѓународни организации, како и членови на академската заедница и граѓанското општество. Самитот започна денес и ќе трае до 19 мај, а ќе го затвори македонскиот председател Стево Пендаровски. Започна реализацијата на проектот Мониторинг на православното културно наследство. Станува збор за двогодишен проект наменет за заштита на недвижното православно културно наследство, на црквите и на манастирите. Започна проектот Мониторинг на православното културно наследство. Главна цел е да се утврди состојбата на зачуваност и потребите од заштитни интервенции на црквите и манастирите во Македонија. Проектот ќе го спроведуваат стручни членови на ИКОМОС Македонија, организирани во теренски тимови. Во оваа фаза предвидено е да се направи увид и проценка на актуелната состојба на 700 цркви и манастири во сите 8 епархии на Македонската православна црква Охридска архиепископија, кои се на територијата на државата. Мониторингот ќе биде спроведен од 5 теренски тимови составени од искусни експерти од различни професии и млади професионалци кои членуваат во ИКОМОС Македонија. Теренските податоци од мониторингот ќе се прибираат според посебно креирана методологија базирана на најдобрите светски практики и препораки за мониторинг на културно наследство. Истите ќе се сливаат во специјално дизајнирана база на податоци која ќе биде виртуелно достапна за јавноста. Воедно, врз основа на наодите од мониторингот, ИКОМОС Македонија ќе даде и препораки и насоки за потребните идни заштитни и превентивни интервенции. Проектот во целост е поддржан од Центарот за културно наследство на Стејт Департментот на САД. Ново поскапување на бензините. Регулаторната комисија за енергетика информира дека од ноќеска на полноќ цената на бензините ќе се покачи за 2,5 денари за литар. Цените на дизелот и на екстралесното масло за домакинство остануваат исти, не се менуваат. Евро Супер БС95 ке се продава за 94,5 денари за литар, а цената на Евро Супер БС98 сега ке изнесува 96,5 денари за литар. Малопродажната цена на мазутот се зголемува за 1,9 денари за килограм и сега ке изнесува 54,3 денари. Литар дизел и натаму ќе чини 86 денари, а екстра лесното масло за домакинство 84 денари за литар. Во продолжение вестите од светот. Речи си 1000 украински борци скриени во челичарницата Азовстал во Мариопол се предале досега, соопшти Руското Министерство за одбрана. Според овие информации, 694 борци на украинската војска и единицата Азов се предале за 24 часа. Оттаму додаваат дека 959 војници се предали досега, вклучувајќи 265 лица кои ја напуштија челичарницата во првите евакуации уште во понеделникот. Оние што ја напуштаат челичарницата се носат на територија под руска контрола. Украинските власти не излегува со најнови информации за тоа колку борци денеска ја напуштиле фабриката во Мариопол. Украинскиот председател Володимир Зеленски рече дека акцијата за спасување војници продолжува. Русија и Украина споменуваат договор според кој војниците би можеле да ја напуштат челичарницата, но многу детали од тој договор не се јасни. Кремљ соопшти дека кон заробениците ќе се постапува во рамки на меѓународните стандарди, а украинските власти побараа размена на заробеници. Повеќе од 500.000 луѓе ги напуштија своите домови во индиската североисточна држава Асам поради големи поплави предизвикани од дождови во кои 7 лица досега се удавија, предупредувајќи дека ситуацијата може да се влоши. Една од најголемите реки во светот, Брахмапутра, се излеа од коритото во Асам и поплави 1500 села. Обилните дождови зафатија поголем дел од земјата. Индиските војници спасија повеќе од 2000 луѓе заробени во округот Хоаји, изјави министерот за здравство. Се очекува дополнително зголемување на нивото на водата во Брахмапутра, соопштија националните власти. Ситуацијата е исклучително сериозна во најтешко погодената област Димахасао, каде железничките и патните врски се прекинати поради поплави и лизгање на земјиштето. Градовите на други места во Индија, особено главниот град Делхи, се погодени од топлотен бран. Бројот на луѓе кои страдаат од COVID-19 во Северна Кореја се искачи речиси на 1,5 милион, а експертите велат дека ќе се случи катастрофа во оваа земја доколку не се обезбедат вакцини и лекови. Во оваа земја COVID-от се нарекува треска. Пријавени се 269.510 нови случаи и 6 смртни случаи. Минатиот четврток
Властите го пријавија првиот случај на инфекција од коронавирус по пандемијата во светот, а околу 1,48 милиони луѓе се разболели од минатата недела. Најмалку 663.910 лица се во карантин, покажуваат официјалните податоци. Вистинскиот број на заразени е поголем, бидејќи на Северна Кореја и недостасуваат тестови за ковид, а нема ресурси за следење и лекување на болни. Епидемијата на коронавирус може да доведе до хуманитарна криза во Кореја. Се оценува дека никој во Северна Кореја не бил вакциниран против коронавирусот и нема пристап до антивирусни лекови кои се користат за лекување на COVID-19 во други земји. Болниците имаат малку ресурси за интензивна нега и третман на тешки случаи, а исто така неухранетоста ги направи луѓето од Северна Кореја подложни на болести. Иако на Северна Кореја беше понудена помош од надвор, режимот не одговори и не прифати. Постои загриженост дека Ким Џонг Ун покрај големиот број инфекции и смртни случаи нема да ја отвори својата земја и да им пружи помош на жителите. Половични се шансите годинешната просечна глобална температура привремено да достигне 1,5 степен Целзиусов над индустријското ниво во најмалку една од следните 5 години, а веројатноста се зголемува со текот на времето според ново истражување на клима издадено од Светската метеоролошка организација. Во документот кој е публикуван се наведува дека постои 93% на веројатност најмалку една година помеѓу 2022 и 2026 година да станат најтоплите досега и да ја отфрли 2016 од првото рангирање. Шансите 5-годишниот просек од 2022 до 2026 да биде поголем од последните 5 години од 2017 до 2021 исто така 93%. Годишното ажурирање ја користи стручноста на меѓународно познатите научници за климата и најдобрите системи за предвидување на водечките климатски центри ширум светот, за да произведе активна информација за носителите на одлуки. Затоплувањето на Арктикот е непропорционално високо и оно што се случува таму влијае на сите нас, вели генералниот секретар на Светската организација Петри Талас. Парискиот договор поставува долгорочни цели да ги насочи сите нации значително да ги намалат глобалните емисии на стакленички гасови за да го ограничат глобалното затоплување на температурата во овој век на 2 степени, додека продолжуваат напорите да се ограничи зголемувањето уште повеќе на 1,5 степен Целзиусов. Ова е се во првиот дневник на ТВМ. Ви благодарам што бевте со нас. Пријатно!